Агенцијата за храна и ветеринарство ја укина забраната за работа на сточниот пазар во Облешево. Проблемите со проширувањето на болеста син јазик, од која угинаа повеќе стотина грло овци, кози и друг крупен добиток, го затвори пазарот скоро два месеци. Со оглед што тој е најголем во источниот дел од државата, голем број сточари од регионот беа спречени да ги продаваат своите животни, а исто така проблем се јави и со пласманот на млекото и млечните производи. Од јавното комунално предпријатие Облешево, кое стопанисува со сточниот пазар, потврдија дека забраната е отстранета и дека уште овој вторник заинтересираните продавачи и купувачи можат да дојдат на пазарот. Сакаме да информираме јавноста, по-конкретно од гледувачите на стока, крупен добиток и овци и кози, дека од почнувајќи од утре, значи сточниот пазар во село Облешево ќе работи, дека тие слободно можат да вршат продажба на стоката на нашиот пазар. Тоа се случи на тој начин што значи овластениот инспектор за храна и ветерина достави решение дека е укината веќе забраната и со тоа практично почнува примена на нова мерка на дека се става во употреба пазарот за продажба на стока. Штета од неработењето на сточниот пазар претрпеа и сточарите, но и во општинскиот буџет се собираа помалку средства. Директорот Анастасов потврдува дека имало реагирање од сточарите поради паузирањето во тргувањето, но тие, како јавно предпријатие, го почитувале решението на овластената здравствена институција. Тоа имаше големи реакции, болеста зазема голем замов во нашиот регион. Еве, јас лично познавам фармери кои што претрпеа големи загуби и штети не само од поморна стока, туку и од самото непроизводство на млеко и на сирење, значи исто се и тоа големи штети. Имаше реакции, меѓутоа значи се работи за страшна болест која што опасно го нападна сточниот фонд во посебно во источниот регион тука. И се надеваме дека болеста е ставена веќе под контрола од страна на надлежните служби. Да се надаме дека значи пазарот ќе почне да функционира нормално како и порано. Забраната што ја издаде Агенцијата за храна и ветеринарство се однесуваше на десетина сточни пазари во Македонија, меѓу кои и Облешевскиот. Во периодот додека таа беше активна, на пазарот дозволено беше тргувањето само со растителни земјоделски производи и друга стока за широка потрошувачка.